станува збор за присуство на криминални групи, кои што верувам дека имаат и некаква политичка позадина и поддршка. Тоа е едниот аспект на прашањето на делување на овие криминални групи, кои што не се од вчера. Тие во својот обем, во својата бројност, во својот модус операнди систем на делување, дејствијата со кои што се занимаваат најчесто недозволена трговија со дрога или оружје, укажуваат дека можат секогаш да бидат мета на некаква спротивставена група доколку имаат некаква конкуренција на тој црн пазар. Тоа е едниот аспект. Меѓутоа, вториот аспект на синотешното убиство говори дека извршителите на овие убиства се вешти луѓе кои што поседуваат одредени вештини, спремност и секако подготвеност да извршат да извршат убиство и притоа зад себе да уништат секакви можни траги до кои што би дошле органите на прогонот за нивна идентификација и секако лишување од слобода.